дали на гласачкото место во автокоманда беа забележани некакви проблеми со фингерпринт апаратите. Борче, најпрво да кажам дека овде во основното училиште Стиф Наумов во скопската населба автокоманда во Газибаба имаме мирно и фреквентно изборно попладне на овој прв круг од локалните избори 2021 година. Како и во досегашните вклучувања кои што ги имавме во текот на овој ден, можам да кажам дека и тука има одредени проблеми со биометриските уреди за идентификација на гласачите, меѓутоа председателката на избирачкиот одбор уверува дека брзо и лесно се решаваат овие проблеми. Таа посочи дека во најголем дел од случаите граѓаните не соодветно го поставуваат прстот на уредот за идентификација, па по неколку кратни обиди се успева да се дојде до податоците од гласачите, сачите и тие непречено во целост го остваруваат своето право на глас. Како што председателката посочи, освен овие неколку ситни проблеми кои што се јавуваат со уредите, други инциденти за сега нема. Да слушнеме повеќе од изјавата во продолжение. Има 4 избирачки места овде, меѓутоа и сите се отворија на време. Значи, утрово почнавме со работа, излезеността е добра. Значи, доаѓаат граѓаните, гласат, го остваруваат своето избирачко право. Меѓутоа, нели имаме нов начин со УБИК апаратите. И понекогаш знае, нели веднаш да не ги прочита, меѓутоа се наоѓаат во избирачкиот список, значи и си тече нормално гласањето. Граѓаните кои ги анкетиравме велат дека релативно брзо го остварила своето право на глас и дека во избирачките места не се задржале повеќе од 10 минути. Дел од нив успеале да гласаат со отпечаток од прстот од биометриските уреди, дел пак гласале по стариот начин, односно со скенирање на личната карта или пак оставање од отпечаток од прст со мастило на хартија. Делот жителите овде на автокоманда не очекуваат ништо од новиот градоначалник кој што се избира во моментов, дел пак велат дека се потребни многу промени во оваа населба, особено ги посочија проблемите со недостаток од паркинг места и обнова на паркот. Да, слушнеме анкетата. Па малце се задржав заради тоа идентификација со прстот. Имаше проблеми со апаратот? Па најверојатно да. На крајот гласавте на друг начин? Не, пак идентификацијата беше со прст и гласав ко сите гласачи. Па малку се чекаше ред во собата каде што јас требаше да гласам. Не знам зошто, меѓутоа се беше нормално. Јас колку што можам да видам. Уредот за биометриска идентификација функционираше или гласав? Така, кај мене да, кај мене да. Па имаше да ви кажам. Имаше. Не знам зошто, ама имаше. Па имаше 10 минути само колку се задржавме. И тоа е све. Имаше проблем со апаратот? Имаше малце апаратот. И така поминавме. На самиот крај само да додадам дека согласно последните информации од Државната изборна комисија до овој момент правото на глас го остварили 19,77% од гласачите на територија на Газибаба.